Под строга контрола, каде не беше дозволено ни телевизиските камери да направат работни снимки, денеска во Штип 464 матуранти го полагаа вториот екстерен испит. Самото тестирање започна на време, без никакви проблеми и се надеваме дека сите ученици ќе го постигнат очекуваниот успех. Бидејќи учениците се во помал број, исто така и овој дел од екстерните предмети го полагаат во просториите на СОУ Колина Хтене Штип. Испитот трае 180 минути, започна на време и очекуваме дека ќе помине во најдобар ред. Се е во најдобар ред, ги почитуваат правилата и пропозициите кои што се пропишани од Државниот испитен центар. Како на испитот гледаат оние кои што току излегоат полагање? Тестот не беше многу тежок, значи надеваме се да ќе бидеме успешни у решавањето. Матурата помина во најдобар ред, тестот не беше баш тежок. Полагањето беше многу лесно, надевам се дека сите ќе положат и сите ќе поскувам среќа. А на тебе лично? Јас сум задоволен, се реши. На државно ниво, најмногу кандидати или 13198 го полагаа тестот по англиски јазик. Испит по математика полагаа 1356, за германски јазик 114 и 37 за француски, а 84 за естетика и по еден кандидат за руски јазик и за филозофија. Минатата сабота, матурантите го полагаа првиот задолжителен екстерен испит по мајчин јазик. Најдоцна до 8 јули, Државниот испитен центар ќе ги објави резултатите од полагањето на двата екстерни испити. Матурантите кои во јунската сесија нема да ја положат државната матура или не во целост ке може да се пријават за августовската сесија, тоа ќе го сторат тогаш кога двата екстерни испити се полагаат на 12 и 14 август годинава.